Лагите и малверзациите на СДСМ денеска отидоа до таму што со една гнасна небулоза и тотална дезинформација со крајна дневно-политичка цел објавија ноторна невистина според која актуелниот градоначалник на општина Ресен, според нивната изјава, поседува куќа на улица Солунска број 14А во Битола, што не е точно, бидејќи адресата на неговата куќа во Битола е Солунска број 14, додека сопственици на куќата на Солунска 14А се извесни Еркан и Себаедин Мехмедали, кои според изводот од единствениот избирачки список гласаат на избирачкото место број 0108 во Битола, што може јасно да се види од изводот во единствениот избирачки список. Градоначалникот на Ресен, според изводот од катастарската документација, кој е доставен во прилог, е сосопственик на куќа на улица Солунска број 14. Со ваквите најблагоречено несериозни и истрчани изјави СДСМ само го потврдува фактот дека и натаму, пласирајќи дезинформации и непроверени, а веројатно и крајно тенденциозни изјави, не водејќи сметка за нанесувањето неоправдани штети врз достоинството на чесни и угледни граѓани, ќе се обидува да ја замајува јавноста, се со цел да побегне од она што ги очекува на 5 јуни, соочувањето со граѓаните и катастрофалниот пораз на предвремените парламентарни избори, стои во соопштението како реакција на ВМРО-ДПМНЕ.